во ферплеј. Верувам дека добро знаете, применувањето на фер игра е неизоставен дел од процесот на станување вистински победник. А денеска во нашето студио ќе имаме токму победници, каратисти за кои месец јануари беше исклучително успешен, тоа значи и одличен старт на новата година. Благодарение на квалитетната работа и успесите, нивниот клуб, карате клубот Макпетрол, доби доста голем број на признание и одличија, така што верувам дека со една добра атмосфера, затоа што имаат добар старт, ќе најавиме што се ќе биде дел од нивната програма во текот на оваа година, па време е да го започнеме нашето дружење. Откако карате клубот Макпетрол го доби признанието за неуспешен во Македонија за годината која измина, во студиото пречекуваме тројца членови и медалисти. По двата сребрени медали освоени на светското првенство за помлади сениори, овие каратисти победнички ја стартуваа и новата година со висок пласман и бронзени одличија во најсилната европска конкуренција. Гости во Фейрплей со Јана се Викторија Јовановска, Стефан Стојанович и Витомир Трајковски. Благодарение на долгата традиција, успешноста во работата, карате клубот Макпетрол во периодот кој што измина доби многу награди и признанија од државата, од градот Скопје, од Карате Федерацијата на Македонија и, како што кажа, во месец јануари веднаш каратистите стартуваа со полна пареа, па донесоа и нови медали во клубот. Дел од оние кои што добија одличија се денеска мои гости во Фейрплей, па ќе им посакам добри деде, ќе почнам од дамата на Викторија Јовановска, Стефан Стојанович и Витомир Трајковски. Многу ми е драго што сте мои гости. Некако карате клуб Мак Петрол и пријател на нашата емисија. Или сме ние кај вас, или вие кај нас. Како и да е, на старт ви честитам за успесите. Но ќе почнам од човекот кој што ја отвори победничката сезона. Витомир, ти го донесе првиот медал во клубот годинава. Да, јас ја отворив оваа сезона. Го освоив бронзениот медал на светската карате серија А лига. Тоа е на светска лига, е сениорска. Јас таму за прв пат настапив во сениорска конкуренција. Успеав да извојувам 5 победи, шестата за жал ја изгубив со минимален резултат од 1-0 и седмата борба ми беше за бронзениот медал. Успеав да го совладам Црногорец од Никола Малович со резултат 5-0. Каков е тој момент кога нели веќе ти е јасно дека највисокото одличие не можеш да го имаш, па сега се бориш практично за бронза? Дали ме интересира дали тие борби се поинакви од сите останати или за тебе секоја борба е иста борба, едноставно одиш на победа? Како е во твојата глава? Па секогаш јас одам на победа, се разбира кога златото ќе ти избега од раце не ти е баш најмило, но сепак се трудиш да и во таа борба за медал за бронзен, да го даде својот максимум, за да можеш да го освоиш и тој медал. И некој вика дека и тој што ќе освои бронзата е дури по-среќен од тој што ќе загуби во финалето. Ние сме формирани на 5. март 97. година како Макпетрол, карате клуб Макпетрол. Тоа се нели 26-27 години. Сега бројките се импозантни, бидејќи јас имам многу прецизна статистичка евиденција на сите наши постигнувања. Ако започнеме од државните првенства, ние имаме до сега 380 златни медали, сребрени се околу 280 и толку се и бронзени, а целото салдо на државните надпревари околу 900 медали, што е на импозантна бројка и не верувам дека има клуб што и приближно е на ова рамниште. После тоа би дошло нели балканските надпревари. Балканските надпревари се надпревари каде што учествуваат меѓу 10 и 12 држави од Балканот. Тоа се елитни карате држави, кај што има елитно карате. Имаме 187 медали, од кои 40 се златни медали. Значи имаме 40 балкански шампиони. Исто така и тоа се недостижни бројки. Од овие надпревари кои што се светски купови, порано беше златна лига или премиер лиги, имаме 45 медали. 45 медали. Секоја од овие медали е равна на секоја европска или светска медалја. Значи, таа е незината јачина и по квалитет и квантитет на надпревари кои што учествуваат на овие надпревари.
Имаме околу 24 медали светски и европски. И тоа се бројки кои што значи, овој клуб го ставаат во рамките на најуспешните клубови во целокупната историја, може би и на Македонија, за сите овие години. Не само од осамостојувањето. Од која постои Македонија, овој клуб направил најголеми успеси. Кој беше последното надпреварување од кое што се вративте? Таму бевте сите тројца, нели? Да, последното надпреварување ни беше сега овој викенд, изминатиот. Бевме на Европското првенство за кадети, јуниори и помлади сениори, кој што се одржа во Кипар, во Ларнака. Јас настапувам во категоријата помлади сениори, плюс 84 килограми. Успеав да совладам три надпреварувачи, но за жал во полуфиналето загубив од надпреварувач од Италија. И со минимален резултат од 5:4, но тој дека влезе во финалето ме повлече во репасажниот дел, ми се даде нова прилика, каде што се борев со натпреварувач од Словакија за бронзен медал и успеав да го совладам со резултат од 4:0. И успеав да го земам овој бронзен медал. Зема бронзен медал, ти честитам. И бронзен медал е медал, но следен да. Пат се разбира, одиме и на злато. Нашата единствена дама во студиото, исто така беше дел од ова натпреварување. Пето рангирана, да, така? Пето рангирана, што тоа значи? Сакам да само напоменеме за нашите гледачи, кога е во прашање каратето, мораме сите да бидеме свесни дека таму доаѓаат на вистина голем број на надпреварувачи. Секој пат е бројката над 1000, кога ќе прочитам, нели официјално. Така што, каква беше конкуренцијата кај дамите? Ти си... Јас сум во младенска категорија, младенска, до 61 килограм. Во годинешната конкуренција стварно беше голема, имаше 48 земји учеснички, кои се зема учество во 1100 категорија, значи имаше 1100 такмичари. Па така во мојата категорија имаше голема конкуренција, имав три победи во елиминацијскиот дел. За жал во полуфиналето загубив од Грција. Потоа таа ме повлече во репасажниот дел, со кој се борав утре дента со Босна и со нејни минимален резултат со 3-3. Поради судиско видување, загубив за бронза, така да сум пета пласирана. Кај вас не сакам да го изоставиме тоа, судиите сепак играат многу голема улога и најчесто знае да биде субјективна таа оценка, не е прв во овој случај, има многу други такви. Знае ли тоа многу да ве повреди и да ве изнервира, кога може би очигледно и сите од страна ќе заклучат или ќе видат дека може би судиската одлука не е баш најправедна. Сигурно се случило со таква ситуација. Пример, требаше да победиш, ама тоа е тоа, судиите. Така е, во моментот доаѓа до нервоза и до, не знам, негативна енергија во моментот, но после имаме уште поголема мотивација за да докажеме дека не сме пети. Току сме ни трети, току па за прво место би може уште да се повеќе од тоа, да. Мислам дека имаше слична ситуација со Витомир или сум грешка во некое дали финали или борба за медал? Да, на кое финалето на финалето светското. Светско првенство, ова беше имаше пред крајот на доста поени кои што не ми беа досудени. И таму ми го зема златото. Бе втор на светското првенство, но на ова европско првенство, кое што беше сега во Кипар Ларнака, како за среќа да кажам, првата борба ми беше со истиот противник кој што изгубив на светското и успеав да му се реванширам. Во полуфиналните борби, ако концентрацијата на Стефан Стојановиќ беше намалена, и тој можам да кажам дека и заслужено може би загуби, со Витомир Трајковски повторно не е така. Можам слободно да кажам дека на Витомир Трајковски финалето му беше одземено и овој пат. И јас се надевам, бидејќи тој има само 18 години, значи на првата негова година во помлади сениори, тоа е возрастна граница од 18 до 20 години, тој направи више два елитни резултата. Меѓутоа, еве сега ќе кажам уште една убава работа, што тие од страна на Светската карате федерација, во моментов, ми е пред два дена го дознавме тоа, и двајцата наши спортисти се рангирани, значи прво рангирани на Светската ранглиста. Без разлика што нема злато. Без разлика, благодарение на учеството на светското првенство и на континенталното, на европското првенство, тие се најуспешни во полутешка категорија е Витомир Трајковски, во тешка е Стефан Стојановиќ и сега од оваа сала, значи во Влае, имате двајца најдобри спортисти во свет. Светското првенство е нешто многу значајно апсолутно за нас, посебно со овој успех, беше и Стефан, беше и Витомир и уште некој од вашиот клуб.
Викторија. И Викторија беше добра. После тоа надпреварување имавте и еден убав пречек. Дали беше ова целосно изненадување или знаевте дека нешто ви подготвуваат во Скопје кога ќе се вратите во своје мало, во клубско мало? Не бевме подготвени. Ние со Витомир отидовме како на тренинг демек. И после тоа демек ајде на пијачка да се почастиме. Ова ни не пречекаа со камери, со камермани, тука во парков, во Влаја, што ни е. И... Не. Музика. Бевме... Да, музика, све имаше трубачи, оро, сиграше и така. Баш добро. Секој спорт, а и каратето подразбира пријателство, другарство. Мило ми е што имате таква атмосфера. Какво е чувството? Нели сега си доаѓаш дома победнички, ама твоите пријатели, твоите другари сепак се трудат во тој момент да се почувствуваш посебно? По чувството мислам дека не може да се опише. Треба секој да го доживе. Тоа е една голема среќа, радост и... Тука се слави неколку дена. И... Имате ви дават простор тренирите да малку земете душа, да малку прославите неколку денови или не оди баш тоа така? Мора одма назад на тренинг. Па да, имаме простор неколку дена, но и ние самите сакаме одма да се вратиме на тренинг, бидејќи веќе тоа ни е еден дел од животот и некако кога немаме тренинг сме празни. Не ни е исполнет денот. Не е тоа тоа. Да. Да, да, да. Јас сум тој кој што инсистира да имаме ние цврсто поврзани, значи врски социјални меѓу себе, бидејќи само така можеме да бидеме како тим и успешни. Со самото тоа што тие нели два пати на ден се во оваа сала, тоа е со околу 4 или 5 сати секојдневно тие се во салава, тие соработуваат. Мора да нема љубомора помеѓу нив, нели, некој некогаш успева, некој не успева, ја ги разбирам сите нив, сите тие сакаат да бидат успешни. Меѓутоа еве како што гледате во нашиот клуб, сите скоро успеале. Дали моментот кога од јуниорски или пониски категории веќе преминувате кон сега помлади сениори, па сениори, многу се разликува во смисла дали има некаков тип на пресек каде што наеднаш се соочувате со многу посериозни надпреварувачи, каде што ви станува многу потешко или не е толку многу голема разликата кога или континуирано со години тренираш? Па да, сепак се осеќа некоја разлика бидејќи веќе почнуваш да се надпреваруваш со надпреварувачи кои што се и постари од тебе и поискусни. И тука е сепак и зависи и од тебе како ќе се прилагодиш на нив и како ќе се прилагодиш на таа средина. Треба и да се промени и начинот на борбата, на пример, од во кадети јуниори трае 2 минути, но веќе кога ќе влезеш во помлади сениори и сениори почнува да трае 3 минути. Што не е баш... Да, да. Една минута плюс, значи... Има разлика, да. Треба да се издржи. Килограмите ги споменуваме, бидејќи се клучни за тоа, нели во која категорија се надпреварувате. Дали ви е тежок тој дел? Има ли момент на мачење мака со килограми или природно си ги одржувате овие килограми кои нели не смеете да ги надминувате под или над сега? Кога си на граница е веројатно... Па, јас сум во категорија до 84 килограми и за да немам проблем и за да ми биде полесно, секогаш гледам да имам 2 до 3 кила луфта. Помалку, да. За да можам и слободно да јадам и да пијам, да не се устручавам и гледам да не одам над 84 килограми. Дали прави разлика, ова ме интересира, пример, сигурно има надпреварувачи кои се на граница, меѓутоа, еве, ако има приближно килограми до тоа што смее, дали е во предност во споредба со тебе што имаш 2-3 или неколку килограми помалку или не мора да биде клучно? Во смисла за да има посилен удар или не знам? Па не, тука во некоја предност сум и јас што сум полесен, бидејќи имам повеќе брзина и сум пословоден, а он сепак е малце потежок. Да, потромав.
Стефан и Викторија, вие? Јас немам никаков проблем, јас сум во најтешката категорија. Така, нема да, гајле. Да, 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 добро, Викторија. Кај мене сличен случајот, јас работам минус 67, ама таа ми е природна килажа, така да немам, не сум имала проблем со килажа, со слабење, така да не го сакам котерат. Викторија, не ја прашав и досега, имаме ли во пониските категории или во досегашното надпреварување некои така медали кои што ти се подраги, позначајни? Па, подраги, позначајни ми се надпреварите од типот сега петото место на Европското првенство, балкански медали и надпреварот кој што бивме една недела пред Европското. Се одржува во Хрватска секоја година, најчесто како контролен надпревар пред Европското првенство. Секоја година учествуваме, има исто така многу голема конкуренција. Оваа година имаше нешто помалку од 300 клуба и со преку 1500 надпреварувачи. И таму исто така имамо освоено прво и трето место. Исто така и тие ми се драги медали, сега целиме кон европски медал. Сега цела година, предпоставам, веќе имате план што и како следува. Да напоменам дека ова емисија ќе се емитува практично после државното првенство, за кое во овој момент дека разговараме, вие се подготвувате. Меѓутоа, во текот на наредните месеци, има ли други сериозни надпреварувања, турнири, каде што имате цел да постигнувате нови високи резултати? Или уште рано да се каже? Да, цело време имаме турнири. Како што кажавте, први ни е сениорското државно првенство. Потоа имаме исто така серија А лига во Коња, Турција. Потоа и следува Европското првенство за сениори во Шпанија. И понатаму имаме различни лиги, балкански првенства, и цела година сме исполнети со различни турнири. Набиен распоред. Да. Бидејќи споменува сениори, вие двајцата имате право да се надпреварувате, да, и со помлади сениори и со... Со полни 18 години можете да настапувате и во помлади сениори и во сениорската конкуренција. Но ние ќе пробаме, ќе дадеме се од себе и да успееме да ги победиме и нив и да се пласираме за Европското првенство што ќе биде во Шпанија. Објективно, дали на некој начин се бројат на прсти, ако соодветно така да се изразам, противниците за кои што веќе си знаете секој во својата категорија, кој ви е најголем предизвик или најсериозен противник, па се подготвувате конкретно за него или не? Бројката е голема и никој пат не знаеш на што ќе најдеш. Како е? Па да, може да се каже дека може да се изборат на прсти и на преварувачите. И да, се знае кој има повеќе квалитет, кој помалце и кој може да успее и кој не. Девојки, реков, ми имаме доволно, така? Да. Не е тоа проблем. И си имате услови за да... Пола-пола. Да, имате услови за да можете да напредувате. Има ли да, доволно конкуренција и во самиот клуб, тоа е веројатно исто важно, во самиот клуб да има барем неколку девојки кои се сериозни во настапите и во надпреварите, за да можете да меѓусебно или да видите кој до каде е. И па, во нашиот клуб сите девојки се медалиски, значи сите имаат од најразлични надпревари, сите се долгогодишни каратиски и заедно се трудиме да освоиме уште повеќе, како и во поединечна, така и во тимска конкуренција. Претходното лето имавме заедно освоено тимски медал на Светското универзитетско првенство во Самсун. Па оваа година ќе гледаме да го повториме исто има во Загреб. И ќе се потрудиме да бидеме оваа година први, бидејќи лани бевме втори. Имаат ли разбирање
останатите кои не се спортисти, а ви се близки, роднини, пријатели, за тоа кога немате време, за моментот одам на тренинг, посветен сум на тоа? Па, често знаеме да се случиме со недоразбирање. Од момент не разбираат колку тоа е напорно, бидејќи ако заврши тренингот во 9, после тоа немам ни енергија да излезам. Па гледаме тоа да биде за викенди, кога имаме послободно време во случај да не сме на надпревар. Но ако има време, зашто да не си излезе, да се дружиме со останатите? Кој прв дознава, еве кога сте, например, во странство, на турнир или поголемо надпреварување, освојуваш медал или си на пат, нели, до освојување на медал, со кого прво комуницирате? Со тренер, најчесто, ако одиме со нашиот клуб, таму се нашите тренери, од клубот, пријателите и со нив најчесто го прославуваме успехот. Но ако идеме со карате федерација, првен со селекторите, но најпосле со, ако се дојдени некои од тренерите, како например сега беше дојден Петар Заборски и Симона Заборска од нашиот клуб, на ова првенство, и со нив го прославивме успехот. А од тие кои што не се тука, пример, не знам, роднини, пријатели, има некој што редовно прв дознава, не знам, во смисла семејство тоа е тоа во прашање или фамилијата? Фамилијата прв дознава. И реакциите? Реакциите. Одиш на светско и освојуваш медал. Како реагира кога им каже? Па они пратеа, ми го пратеа настапот до финалето и кога завршив, одма почнаа да ми дзвонат, ајде честитки, да се радува. До душа не им се ни веруваше дека сум успеал да влезам во финале. И така. Не е вообичаено, нели? Не се освојува секој ден медал на големо надпреварување, реално. Не се влегува секој ден во финале на свет. Знаат ли пријателите и роднините да дојдат во живо да ве гледаат кога има услови за такво нешто, или не? Па, најчесто родителите и роднините доаѓаат највеќе. Пријателите знаат понекогаш. Можам да дам за пример, сега на Европското во Кипар беа дојдени моите родители и сестра ми да не гледаат и да ни даваат поддршка. Браво. И така, најчесто и најмногу родителите доаѓаат да даваат поддршка. Моите во очиле дека јас сум така потемпераментно дете. Немирен, добро. Да, да се каже така, немирен белјаджија. И така, не знам, ми дал некој совет да пробам, да го пробам овој спорт. И виделе дека добро ми оди, видов и јас дека и почнувам да го засакувам овој спорт. И тоа е тоа. Почна да се случува, да се случи ова што се случи до сега. Кој тренер најлесно ви оди комуникацијата? Па, според мене, со сите тројца тренери одлично соработуваме. Со сите можеме да комуницираме како што треба, да се договараме, да побараме помош. И Петар одлично го наследува неговиот татко Бошко. Се снаоѓа со вас, да. Да. Добро. И вака доаѓа по турнири, заедно спремаме стратегии, не спрема за борба. И до сега е успешно газиме и земаме медали. Добра, добра тимска работа. Кој знае многу да се изнервира кога губите? Од тренерите? Кога губиме, сите се нервираме, включувајќи ни самите, не? Тоа е од поради тоа што им е криво, ние сме го дали најверојатно нашиот максимум. И сме имале шанса за подобар настап, но со следниот натпревар тоа ќе се докаже. Тек со поголемо искуство, почнуваш да ги реализираш. Да се контролираш полесно. Да се контролираш и повеќе да го слушаш тренерот, пошто он не ти мисли, најмалку лошо он ти мисли. Целото ова искуство повеќе го деценијско е акумулирано кај мене. Сега јас се трудам стратегиски да ја направам стратегијата, меѓутоа во последно време Петар Заборски е тој кој што ја спроведува, значи договореното, планот и програмата, тој ја спроведува. Сега тие многу подобро го прифаќаат Петар за тоа што тој е изворно и тоа што се случува на самите надпревари во овие моменти, нели тоа што е најсвежо,
го носат во салата. И тоа го тренираат и стануваат многу успешни. Тука би сакал нали, да го споменам и нашиот кондитерски тренер Иван Тиосавлевич, од кого сме исто така многу задоволни. Со Стојан Тасевски исто кој што ни помага. Тука е Симона Заборска за женски одел. Значи, тоа е еден тим, на стручен тим кој што работи со овие прекрасни спортисти и им помага да ги остварат нели, своите соништи и да бидат што по-успешни. До ден денес, за опремата успевате фино, убаво, педантно сами да се грижите или имате помош за таа работа? Гледаме стално да е уредно. Најпрво убаво личи која такмичиме, а после таа има и правила според кои мора да биде опремата. Ма секој сам си загрижи за опремата, така? Мора секогаш да е тип-топ, средена. И кимоното треба да ни е бело, чисто, испеглано, опремата да е, да речам, како нова. Добро, ма некој ще мрзи. Например, утре имаш тренинг, кимоното не е средано, не е испрано и сега си викаш. Но обично кимоното не ги носиме на тренинг, ги чуваме. Само кога значи на тренинг можете можеме, мајца да, и нешто друго да тој да го... Да не дојде до, да не се скине кимоното, па после ке не може да се надправуваме, ке треба да се купи. Ама некако мене ми делува дека не е исто. После, пример, ако тренираш без кимоно и со кимоно, вас не ви прави тоа разлика? Не, нема некоја не, голема разлика. Вие сте си навикнати. Да. Дали рекреативно по некој пат смеете фудбал, кошарка, нешто друго или не смее ради надпреварување? Па не смееме рекреативно други спортови бидејќи може да настане некоја несакана повреда, па потоа да не може да се настапи на некој турнир и најубаво е само да си го работиме тоа што го знаеме и само карате за да нема некои непосакувани повреди. Се случувало некогаш да нема турнири, например, летен период. Знам да излезам некогаш на игралиште или да изиграм една партија футбол, две. Зошто да не? Но гледам се, пазам да не доја до повреди. Јас конкретно сум приврзана само за каратето. Другите спортови ми се убави за гледање. Кога е во сезона, например, кога играат нашите, тогаш практикувам повеќе да гледам. Но најчесто не сум некој фан или љубител на било кој друг спорт. Дали секој од вас си има конкретно нешто што му е најсилна страна? Дали може тоа така да се окарактеризира во карате? Пример, конкретен удар или работа со раце, работа со нозе или не одат овде така работите? Си знае секој за себе што му е... Па да, секој си има како специјалка да кажам, која што ја користи во моменти кога треба да врати поен, да направи пресврт на резултатот. И секој си има една до две, три техники кои што ги користи во такви моменти. Јас имам кизаме, джако и малаши чудан. Кизаме ни е удар во глава со предната рака. Добро. Джако може да биде удар и во глава, и во тело, во стомак. Добро. Исто така може да биде и во напад, и во пресред. И малаши чудан е удар со нога, кој што се работи во стомак или во грб. Викторија, така па, некоја најсилна страна? Најсилна страна, можам да кажам кизамето во напад и во одбрана. И често знам да користам нога за удари во глава, бидејќи... Чиста работа, да. Бидејќи чиста работа. Добро. Стефан? Кизамето е моја најдобра страна и опција. Да. На него се насломувам највеќе, да се каже. Исто така користам джако во одбрана, во излекување и некогаш знам да искористам и некои удари со нога. Што е тоа што во вашата глава уште од сега го имате како голема желба или замисла за постигнување, уште не е постигнато, а објективно имате и време и желба да
војднина да биде во ваши раце и во клубски раце? Па, дај Боже, доколку влеземе повторно, јас би сакал едно злато од Олимпијада. Доколку тоа не се деси, тоа би било злато од светско и да биде сениорско. Јас, бидејќи оваа година ми беше последна, преодна година ми е од млади сеньори во сеньорки. За мене најзначајан ми бил сеньорски медал, така да целам кон тоа. Сеньорски медал, Стефан? Истото што го кажа и Витомир, истото. И тебе тоа ти недостасува? Да. Тоа фали на списокот. Кој најтешко поднесува пораз? Знаете? Предпоставам сте виделе сите меѓу себе кој највеќе се нервира. Ајде, да видам дали ќе биде... Дали ќе биде едногласно или не? Не верувам. Ти? Не, јас мислам дека Викторија. Викторија? Да. Добро. Витомир, ти што мислиш? Па, јас мислам така исто. Добро. Напад кон едното единствено девојче каратистка во студио. Викторија, ти што велиш мела? Па, се смееш, вистина да, изгледа. Морам да признам. Момент на импулсивност. Најбурно реагирам, ама после тоа, мислам, брзо ми треба... Ти поминува? Да, брзо ми поминува. Стефан Стојанович и Витомир Трајковски, тоа се двајца спортисти кои што никогаш не се жалат. Значи, тие никогаш не кажуваат дека се заморени, никогаш не забушаваат, нели, како што знаат некои спортисти или да се смеат. Едноставни нивните ликови, тие се многу извонредни професионалци за тоа што не одаваат со своите мимики никаков знак на противниците и противниците не знаат што чувствуваат. Додека потемпераментна е Викторија, Јованаска е потемпераментна. Од што мисли 300 на сат и во главата и се 300 мисли, таа на крајот за 2 секунди не успеа, нели? Таа не загуби, резултатот беше 3-3. Меѓутоа не го зема медалот, излезе од борилиште. Точно дека била и турната таму од страна на Босанска надпревувачка, меѓутоа кога ние тоа овде го тренираме на тренинг и го повторуваме многу пати и сега неа да и се повтори на надпревар за медаља, јас тогаш се лутам, нели? Најверојатно тај бил уште полут од мене и сама на себе, пошто знае дека е тоа така, меѓутоа реакцијата ќе не е најтемпераментна и изразена. Јас ви посакувам искрено да нема многу такви моменти кога ете, имате причина за нервоза или разочарување. Пред вас е нова година, нова сезона. Ви посакувам добро здравје и многу нови успеси. Знаете дека секогаш тука се вратите отворени за вас, а мене ми е чест да ги споделуваме овие работи со јавноста, затоа што целта е најпосле да бидат мотивирани можеби помладите и оние кои целат еден ден да бидат на ваше место. Ви благодарам многу. Благодарам на вас. Секогаш за мене бареме уживање, како што реков, да разговарам со победници. Патот до победата не е лесен, меѓутоа секогаш доволно инспиративен, но како што рековме на стартот, не смееме никој па да заборавиме дека мораме да прикажеме фер игра, само тогаш резултатите и успесите се вистински. Ви благодарам од срце што не следевте, се гледаме со нови теми следната недела на телевизија Телна.